На берзите нафтата паѓа. На бензинските у Македонија бензинот, дизелот расте. А они скапо го купувале затоа. Може да се очекува дека ќе стигнеме па на 115, 120 денари. Они се пред времето. Знаеш зашто? Очекуваат раст. Знаеш ли зашто? Зашто? Акциза, бе, баке. Треба да враќаат кредити. Како ќе враќаат кредити? Ја, види, чим направија ребаланс, имаат направено огромна утка, чим не враќаат ДДВ, чим не исплаќаат субвенции, у големи проблеми сме. Само тоа не ви го соопштуваат. И дополнително ќе бидеме во уште поголеми. Значи, нашата македонската трезорска сметка е празна. И тоа го тврдиме од февруар. Пари нема. Економијата иде назад, плати не се зголемуваат, плати се должат во јавна администрација, се зголемуваат секојдневни, односно цените на основните продукти, гледаш, на светски берзи паѓа, кај нас се зголемува цената. Значи, дека ние сме отидени или на пат да отидеме у бајбук.